Општина Дојран продолжува со реализацијата на проекти. Музејот од Струмица работи на проектот за изградба на музеј на вода во Дојран, за кој градоначалникот Борче Стамов истакна дека се очекува наскоро да биде готов, за понатаму да биде финансиран од Министерството за култура. Со тоа Дојран ќе добие нова туристичка атракција. Неодамна беше отворен и природно-научен музеј, кој според Стамов е од едукативна природа, особено за деца. Неодамно го отворивме Природно-научниот музеј во Дојран. Преку Природно-научниот музеј на Република Македонија се работи за еден нов музеј, но доста интересен, кој нуди една нова, има едукативна природа пред се за дечињата кои доаѓаат на екскурзии во Дојран, за да имаат што да посетат и да научат за Дојранското езеро и за животот свет кој го имаме. Пред почетокот на летото во Дојран беа реализирани и голем број на инфраструктурни проекти, додаде Стамов. Дел од нив е и реконструкцијата на регионалниот пат кој води кон Дојран, а најоштетен беше на раскрсницата помеѓу населените места Фурка и Богданци во должина од 6 километри. Имаме нов асфалт и подобар пристап во Дојран, а при крај е и целосното осветлување на делот од влезот од границата до влезот во Стар Дојран во должина од 1 километар и исто така во должина од 1 километар ќе биде осветлен и влезот во Нов Дојран, односно раскрсницата околу Николиќ, со што ќе добиеме, ќе се подобри и безбедноста при патувањето и транзитирањето и пристигнувањето во Дојран и ќе се даде една нова слика на Дојран. Овие проекти, како што вели градоначалникот, се со цел да го подобрат изгледот на Дојран како туристичко место, но и да го олеснат секојдневието на овдешните жители.